Zdravstvo na to izdanje na lici dela јој пат сме во студиото на ТВ Сонце и ќе разговараме со една личност која што веќе ни е многу добро позната. Таа личност за себе сака да каже секогаш во секоја прилика дека неговото срце чука 24 часа, 24/7. За сите. Тоа е еден многу хуман човек, воедно хуморист, естраден лик и поет. Сме го гледале по другите медиуми, по други телевизии како хуморист. Денес го среќаваме по фестивалите со неговите нови номери, каде што нормално интерпретира, освојува награди, остварува соработки со звучни имиња и станува збор за Славчо Мишевски или, како што љуби тој да каже, неговото уметничко име Славчо 24. Славчо, добре дојде во Лице и дела и добро ве најдов, добар ден, добра вечер на гледачите овде во Скопје и Балканот и многу пошироко таму преку океанските земји. Знаете што? Брм брм. Тирит, почуваме. Ајде мери. Тргнуваме. Ете така. Вие бевте во едно издание во Лице и дела, бевме некаде надвор, снимавме нели во едно кафуле скопско. И тогаш кажавте за вашето уметничко име, за вашите идеали, за она што вие го преферирате во животот.
за тоа како ве гледаат луѓето во естрадата, во поезијата, во хуморот. Но сега ме интересира како напредуваше вашата кариера за денес да бидете навистина препознатлив од тој момент до овој сега кога разговараме. Значи, моето срце, црвено, во него 24-че, тоа е мојот заштитен знак, логото, чука 24 часа за тебе. Ако го притиснеш, отвара сите мои мали срценца. Пробајте на YouTube, напишете Славчо 24 и ќе го доживеете тоа. Од тогаш до сега, јас, па направив доста работи, и сега одам далје, идам понатаму, значи, имам група, и сега во овие, од тогаш до сега, создавав нови песни. Така. Направив сега скоро еден албум. Значи, имам 11 етнопесни и имам направено една етностароградска песна. Така. Имам група, три дами, членки на руски славјанки, ги запознав случајно, Марија, Блага и Вале, значи два алта и еден јак сопран, со мене, јас сум тенор, и настапуваме, пееме. Ние сега се бориме, де факто, за повеќе настапи. Тоа ќе дојде во понатамошниот период. За место под сонцето, поголемо. Да, во понатамошниот период, тоа ќе дојде. Сега творам песни кои што имаат, според она околината околу мене, кои што ги слушнале, а веќе ги има и на Facebook и на YouTube, еден дел, значи, кои што ги слушнале, прво кажува дека тоа е извореден текст, дека има изворена драматургија во нив. И тоа многумина, вака по-елитни луѓе ми го кажале. И навистина, еве, слушнете ги, ќе видите, таа е староградска, меѓутоа со хумористична и љубовна тематика. Да. Најчесто доживувам тамо некоја несреќа. Добро, токму она што ни треба во денешницава. Да. Значи, сега да не бидеме песимисти, но... Значи, се динамични. Значи, цело време, јас велам вака, тоа е македонски аеробик. Еве, слушнете, ке видите. Значи, не може ти рамнодушен да останеш. Так. Не се тие балади, да се, како на Вопчамец, да се лудаш, него овие се динамични. Значи, во горно мало на сејридов, мегу момите, убаво девојче, убаво девојче. Значи, ова ти е Кумановска тројка, значи, тука е Паланичка тројка. Значи, ова имаш да играш, да играш, да играш. Да, да. И другите кои ги слушнат, ке видат. И така е ударна една мелодија, песна. Ајде малце повеќе да поразговараме за вашата музика. Како вие би ја опишале, покрај ова што го кажавте, и каква порака според вас донесува вашата музика? Кај слушателите, она што сте го слушнале и она што сте го почувствувале? Ова е хумана порака. Значи, се зборува за љубов. Така. Се зборува тие песни, значи, се етно. Значи, како да водат потекло од некое старо време. Да. Значи, со тој мелосе. Не е од овие новите фолк или турбофолк. Турбофолк ја нема да правам никога, знам тоа. Фолк ја правам, а фин, убав фолк. А овие се етно песни, со нив започна. Значи, кога започнав да работам, јас почнав прво со англиски валцер, направим. Го има на YouTube, двојазичен е. Македонски, англиски, две спота со мене. Потоа почнав со забавна, меѓутоа ме советуваа од околу да одам сепак во овој дел, и јас се мистер дома и така почнав да со етното. И ја направив првата песна Топлина, и тоа случајно ја направив кога снимавме една емисија со исто во ова студио со Ранко Рангелов, скетч, и тој ја запеа едни ноти, и ја тие му реков, викам, е, сега ја дова ќе направам песна, ја направив Топлина. Така. Е, сега, мене ме интересира, вие сте автор на музиката на вашите песни, значи, најчесто, и да. Текстот, или пак правите соработки со останатите? Значи, до сега, се што правам, јас вака си реков, дека мене нема никој да ми направи. Од моето искуство животно, до сегашен пат, како што го живеам животот, дека јас морам сам да си направам. Може друг да ми направи,
Да. Меѓутоа, тоа многу чини. И многу а јасно. Јас, според моите финансиски способности, јас не можам тоа да го направам. Да. И велам, јас сам ке си пробам. И така започнав. Значи, потежат е патот, меѓутоа сам себе си се читам. А да. Со тоа, колку правиш една, па друга, ти се уходуваш. И се повеќе, повеќе, така да сега веќе ми е многу полесно да... Значи, околината околу мене, доста ми помага во тоа. Моите так. Песни се етно, тоа значи тоа се нашите корени. Од тука ние потекнуваме. Така. Значи, не може да ги негираме. Не можеме ние да избегаме од тоа. Да, нема шанси. Можеме ние да се живееме во свој свет и се, ама голем дел, ви ги контактирам секој дневно, и со помлади, и со разни генерации, гледам дека голем дел од нив воопшто одат на странско, воопшто не... Сепак како сака да се изрази. Тоа ше ни право, да. Меѓутоа, мислам дека добрите звуци треба сепак Но во одреден период од животот сите сепак се навраќаме на корените. Нормално е да сакаме нашата традиционална музика. Тоа е изворот на се тук. Не можеме ние да го занемариме влијанието неизино и во секако секоја музика подоц. Како што од претходни издања имаме разговарано. Значи кога јас ја слушам изворната македонска музика, изворната, значи пеена од познати бабчорки, кучковки да. И така натаму, жени кои што се занимавале сериозно со таа музика. И кога ја слушам музичката придружба на тие песни, па и каде ја има, каде ја нема, значи а капела, јас секогаш кажувам, ова е македонска творска музика. Не е, некој ќе каже, тоа по селата ја. Не, баш музиката, музичката придружба, кога ќе се спојат сите тие народни инструменти, дават еден таков префинет, софистициран звук, што редко кој инструмент денес од посовремениве може да го донесе тоа, односно може да го донесе, но не со таков дух и со таква топлина. Јас знам дека македонскиот ритм, запамтете, македонскиот ритм е единствен ритм во свет, таков не постои. Да. И што сакате повеќе, тука се вашите корени. Сега ние значи, што сме се навикнале да премногу на сето, тоа, тоа е друго. Прошири малку меѓу помладите да знаат што. Да. Јас на пример во иднина не знам како ќе се развивам, зашто јас сакам повеќе и додам и на забавна и така натаму, како ќе творам, не знам, ќе видиме. Она што ќе ви привлече. Да. За мене јас работам на слух. Значи една песна слушам, и ако мене не ми се допадне, не ми се допаѓа. Значи, имав, на пример, еве, имаше што ми понудија неколку песни и ми рекоа, ево, вие да ги снимиш оона. И ја велам, отворено веднаш им кажа. Прво се воздржував, не сакам да не ги навредам. Да не повредиш некого, да не... Некого, да. И, дайте бидеш сватен погреш. Ама, кажам, и кажа, векам, оваква музика не ми се допаѓа. А јас не се пронајдете таму. Научам, ќе ја испеам, ќе создадам и текст, нема текст. Ќе направам, викам, меѓутоа јас нема да ја пеам со душа. Значи не ми лежи. Ја онак само ќе ја пеам. Значи јас сакам да си направам мене што ми се допаѓа. Е сега на некого дали тоа не му се допаѓа, тоа си е негово. Па тоа е вкус, нели? Да. А за вкусовите да, не се. Да, затоа велам идам на слух, ако мене ми зазвучи добро. Тоа, музиката, кажа. Мелодијата. За мене е тој прав погодок. А кој тој околу, дали лажа, дали вистина кажува, меѓутоа, изгледа малку лажа. Секој си има така своја публика која веќе се занимава со естрадна дејност. Е, сега, вие сте настапувале по доста фестивали, особено скоро. Па каде настапувавте, со кого соработувавте, нели? И дали вие имате како еден хуманист, како човек што секојдневно се вложува во хуманата дејност, со тоа што е достапен за секого, макар и само за совет и разговор, а тоа не запира, кај вас не застанува само тука. Дали вие во иднина се гледате и како учесник во хуманитарни концерти, пак е ваш концерт хуманитарен, каде би помогнале на
оно е некој што му е моментот потребно, не мора да е за нешто најстрашно, но таму каде што е потребно. Па јас до сега имам закупувано повеќе, значи тука пред се во Скопјено и пошироко, во големи веови домови, значи дом на стари лица, например, така. Во, со посебни потреби што се организаци, установите и така натаму. Значи, не сум толку познат, не сум за да одекне тоа во јавноста. До тоа не значи дека вие нема да ставите толку. Инаку јако го создавам, значи јако ќе направам нешто, потоа имам тим позади мене. Нема да откривам сега тимот, бидејќи тој постојано се шири, значи се нови луѓе доаѓаат, тоа се вистински професионалци кои ја убаво вака се ги плаќам, би мора така. Зашто јас сепак сум аматер. Па и тоа е дел од професионалноста, нормално. Да, е сега, тоа што ти е вела дека професионално го правам тоа, ќе видиме во иднина како ќе биде. Така. Да. За фестивалите? Па, е, тука вака си заземав став. Си размислував долго време како што. Неки имам на неколку настапувано. И, мислењето ми е формирано пред да одам на овие фестивали. Значи, многу одамна ми е формирано, дури мисле чини, дури и пред да станам воопшто и музичар и глумец. Значи, немам намера да настапувам на фестивали. И во иднина немам намера да настапувам фестивали, не затоа што имам лошо искуство, него затоа што многу работи се случуваат таму. И не ви се допаѓаат? Не, да, и немам намера. Овака ми е поубаво, помирно ми е. И нема да настапувам, знам. Може би случајно негде кидам, ама посебно да плаќам, па да не настапувам како што се прави, немам намера ни случајно. Тоа не е реалност. Да, реалноста е со квалитетна песна, застануваш на сцена, некој што ни го знаеш, ни го познаваш, те гласа. Да. И добиваш место некакво, награда и тоа е тоа. Не гледам многу, него онака нешто што сум видел, тие гранд шоу таму како се тие од Белград. Да, да. И гледам сега жирито. Интересно и сега има некој пее таму и сега овие почнуваат да скажуваат она. И какви се разлики меѓу нив? Меѓу тоа стручно низи, кои се образовани кои, и тие меѓу себе колку се јадат, се разликуваат. Ово е гласа за ово, не, ово е подобар, не, ово е подобар. Е, тоа тука малку и тоа, шоу, е, за да и шоу, ама има и вистина. Значи, во музиката гледам, често одам и на опера и така натаму, и околу мене имам доста така, повисоката класа, мислам, луѓе што се не повисока класа, него луѓе кои што се музички упатени, она, и гледам како тие меѓу себе дори се разликуваат. Нормално е. Затоа викам, во музиката, не знам, не сум видел толку голема некоја област меѓу луѓето да така меѓу себе се разликуваат. Тоа е исто како позиција, опозиција во политика што прават. Да. Така ми доаѓа мене. Ја така си го сваќам или така си го гледам. Ама и многу не сакам да обрнам внимание, сакам да си работам на моето, па кој како сака нека си настапува, негово се и на фестивали и така. Да, така, нека си го живее секој својот живот. Вие и сте дел од хор, нели? Да. Е, па ајде кажете ми нешто за хорското пеење. Е, па така и започна моја да воопшто кариера и воопшто. Како откривте вие дека како стигнавте до хорот? Од каде ви дојде идејата да започнете со хорското пеење и понатаму веќе да излезете како солист? Да, хорското пеење воопшто и не е многу развиено во Македонија, порано било можеби многу појако и по патувале, настапувале. Може би сега еве се прават веќе напори во градот, баш беше организирано се оваа година за прв пат еден хорски така ревијален настап, имаше на хорове од тука и од странство и така натаму ние години излеќе учествуваме на тие. Мене ми е многу убаво тамо. Еве и сега имаме проба во овој момент, а јас дојдов на телевизија, кажував на маестро, викам морам да чест ми е што еве. И викам да, ама сега после ова веднаш кидам на проба да крајот да го фатам. Пењето релаксира, тоа е докажано и го продолжува животот. Значи, пењето релаксира и го продолжува животот. И затоа дај што повеќе да се организираме. Дајте порано, имаше дури оние народни по сите градови ансамбли, како да ги кажам. Така. Која пее, јас се сеѓам по телевизија, тоа ќе бемо. Зошто може и сега повторно некои такви работи да се оживеат? Нормално. Значи, мада се е сменето малку работното време, не гледам во хоровите, обично не доаѓаат,
Зато што тие работат до 5, до 6, а тоа што обично навечер се изморени, кои ќе дојдат и многу помлади што дојдоа овдека кај нас во хоровите, кај што јасно, се откажа едноставно од премореност, не може да издржа тоа што мора да работи цел ден. А да видите какви гласови има. Неверојатно гласови, да. Тоа е штета, значи квалитетните вокали да едноставно останат некаде позадина поради некакви не е само тоа причина, изместени вредности, затоа што ние сме под небие, каде што ритко кој има среќа да живее од талентот кој што го поседува, односно да заработува на талентот кој што го поседува. И некако сметам од лично искуство дека средината во која што се наоѓа, без разлика кој да е град, село или како и да е. Мал пазар, мала држава. Да. Кога ама ќе видат нешто дека може да се направат некои работи. Да. Значи, кога ќе те видат дека си за нешто талентиран, повеќе гледате да те експлоатираат, отколку да ти помогнат да напредуваш понатаму. Значи, многу работи. Но негде парите превладуваат, негде познанството. Еве сега гледав некои фестивали. Некој што пеел пред 20 години, лесно си влегува, повторно си пее, си прави некоја балада, да, боза, мелодија. Некој друг не може воопшто да помисли, а не да чукне на вратата и да влезе. Да, затоа што финансиите се во преден план и потоа како се случуваат работите да сите. Ама тоа е стварност, така да, мислам, треба да се бори. Па не треба да ја прифатиме таква каква што е, тука треба да се избориме. Да, ако се прифати, нема шанси. Да. Ама тоа и самата музика не напредува. Апсолутно не би останало ништо за оние кои што треба да Државата. Само треба да се смени филозофијата на размислување. И ништо повеќе. Да, ама и да не останеме на она. Ете, тоа е така и сега ние што да правиме, нема што да се прави тука, нека си остане така како што е. Не може тоа така. Затоа што самите сме си виновни за последиците понатаму, не сме реагирале кога требало да се реагира или сме се раководеле според нечии правила, како што кажува, ако помине, помине. Нели? Сето е тоа како што тест проба пуштено пак прифатен. Да, малку да избегам од ова. Да, филозофски добро би било. Е да објаснуваме. Да, и возаме една патничка, таа беше од Словенија. И кога отидовме на гостување во Словенија, и ја неа познавав, и стоат тие колегите од операта таму на страна, ја стоев на другата страна, имавме закуска една, после пеење, и таа го бара, вика, абе, барам еден таксист. И јас случајно слушнав, и вика, го барам маестро и таксист еден. Таа слушнала дека Франце Прешерн, кај што јас сум член, и ти од операта, вика, него тој таму. И ја ги видо, вика, доаѓа, вика, се сеќаваш ли на мене? Викам, не се сеќавам. Јас сум под паролка, вика, на градоначалникот на Љубљана, вика. И вика, и викам, да, ма не се, епа, ти ми пееше, вика, ој Триглав, мој дом, како си красан. Песната ти. Вика, ме возеше, ме носеше, вика, до економски факултет. И така се запознаме и така интересно беше, мислам. Па да, тоа се убави искуство. Одиш некаде и некој така да ти изненади. Ете, тоа се убави искуство кое што вредите да се споделат, нели? И сега, во однос на поезијата, пак што се случува на полето на поезијата од нашата последна средба која што имавме? И каде што мислам дека нешто изрецитиравте, ваши стихови, кажавте како сте започнале, како во вас препознале видни виња од полето на литературата и книжевността, во вас препознале едно големо име. И па, тоа беше почетокот, значи, пред да започнам воопшто со уметноста да работам, значи, возев еден, па после ушеден професор и на крај сегашната председателка, мислам, на Струшки вечери на поезијата, Елизавета Шелева, која ми рече дека сум жак преверен. Скратено го кажам, бидејќи мислам во кој сум го кажувал, и така, тоа толку ми издигне, викам, 100 професорки нема потреба. А јас пред тоа и изрецитирав еден дел. Не сеќавам кој беше. Јас немам доволно финанси да го објавам, тоа веќе е направено. Значи, една околу 3-минутна поезија која треба да ја рецитирам. Тоа е со музичка позадина, дали сакате да ми музичка и музиката правев нешто. Тоа е многу скапо и многу труд треба да се вложи.
за да го ја направам. Много е јак. Много е јака. Зборува за планината водно и љубовна. Копнев. Долго копнев по тебе. Умев и можев пак за тебе. Откако те изгубив, се симнав на земјата, но го изгуби времето. И сето тоа за тебе, прчлон и заедна, глумице на мама и тато, ти ми го скрши срцето. Среќа моја, каде си? А среќа беше да те сретнам на улица со патлиџан лепи сирење. Ова го изводи во средина на песната. Долго убава, да, долго би се хвали. Ма, ќе видиме, не знам во иден лекал ќе биде. Се надевам дека сте задоволни, не? Сигурно се задоволни, нема тука што. Да. Во однос на спотовите и изработката, колку вие влегувате, колку вие учествувате со ваши идеи, сугести, што и како да се сними? Значи, кога... Тоа е многу скапа работа. Среќа имам еден професионалец кој го запознав и тој многу ми помага, учествува, се појавува и како режисер. Меѓутоа, ја секогаш му кажам, мојата песна е драматургија цела. Значи, текстот е самата содржина и нема ние што да правиме. Значи, само тоа треба да го пренесеме, што повеќе елементи и така натаму, колку може. Во зависност, бидејќи е многу скапо, затоа не ги правиме многу едноставно, ама со монтажи она се прави. Сега не можам јас да обезбедам се сега таму... специјални ефекти и така натаму, дали? Добро, не користиме толку многу да биде по... Јутоа да биде пак, многу да се... задоволително, да. И еве сега се што ги имам, например, еве последниот, лична мома, само погледнете го, колку е на еден мал простор, меѓутоа колку е тоа содржајно, колку е тоа убаво снимено, како е добре, монтирано и така натаму. Градиозно за значи, режисер, е, на тој спот нема многу јас улога, самиот снимател имаше голема улога. Тој, так. Реков, нема да ги откривам позадината, имам јаки професионалци. Да. И... Верувам, и... верувам. Сега се спремаме, моментално е сега спремаме, веќе снимиме неколку кадри од Абре Момча Джамија. Е, тука учествувам јас веќе. Ми тек на самото снимање, се сетив на некои елементи оона и ги снимиме. Сега другиот дел ќе видиме кога, бидејќи веќе може и времето што треба и малку сонце, ова, она, колку ќе погодува. Потоа термините, па, затоа што 10, трите гами, ве, Мислав, ќе биде моите добро. Три брези, значи, дали се слободни во тоа време, значи, многу е фактори. Потоа снимателот, дали тој камерман е слободен. Така, многу елементи не кочат, затоа не иде. Прегна, сакам да прегна па.
nemo me. После рекламите со нашиот гостин, редно е да поразговараме и за глумата, како што и веќе спомнав. Вие сте и познат хуморист, се појавувате на наш медиум. И сега, понатаму, како се одвива сета таа работа кај вас? Значи, глумата, имате снимено и видеа, пошто се со хумористична содржина, но зашто по-конкретно станува збор во вашиот случај? После тие многу, многу, над стотина и више емисии што ги снимиме со Ранко Рангелов, па полека, полека, бидејќи престанаме да снимиме со таа телевизија, па јас си размислував како што понатаму, и бидејќи имам немирен дух, па викам, ќе снимам, ќе правам нешто и си направив скетчеви. И во скетчевите интересно е што сите улоги сам си ги глумам. Само ќе се преоблечам ова она и многу се интересни. И веќе се пуштени, значи, на YouTube и на Facebook има некој. Е, сега исто ќе ви пуштиме нешто ново. Се надевам ќе биде
тажна љубовна приказна, снимена во зимски услови, така со интересна содржина. Јас ги пишувам така, како ќе ми дојде. Потоа со мојот снимател правиме режија, кажав дека самата содржина си е истовремено и сценарио. Да. И тоа е сценариото по кое се придржуваме. Некојаш и малку се караме, тој вика вака, јас велам вака. И ќе си направиме нешто, важно да биде интересно. Сега да. Ова тажна љубовна приказна не е хумор. Значи, не е хумор, него е тажна приказна. Тажна приказна. Тажна значи... приказна, што рече... драма. Еден кој ја погледав, дека изведував као стендап, ја стаја, изведував на телевизија. Така? И еден рече, вика, па ако е, треба и такви, не мора се хумор да биде, може и такви. Па нормално, да, да. Во животот се случуваат и такви, такви работи. Е, сега вие... Сега каде се гледате други? Себе си во глумата? Еве, кажувате да. Дека снимате други видеа. Ете, таму се гледам пак. Значи, сега правам еден нов скетч, веќе е снимен, треба да се досними уште малку, многу интересен, многу интересен. Инаку имам доста јас скетчеви напишани кои што треба да се снимат, ама кажав, тоа е многу скапа работа. Треба оставање на моите обврски, да се префрлам на тоа, што побрзо да стигнам, бидејќи се мулти, како што гледате, и таму работам на музика, на ова... Мултидаск. Да, и сега што да правам. Така. И не можам секаде да стигнам, ама се надевам, полека си работам, па кога тога ќе ги завршим. Ви посакувам долго енергија, илан мотив за тие следните, например, се многу содржајни, ќе треба многу напор. И сето тоа вие сам ќе оглумите. Да, зашто, например, во некој треба нешто да правам, маски во ова, она, не е само. Се сам, се сам си се финансирам. Сте размислувале ли се, да... Што работам, се сам се финансирам. Значи, немам никаква помош од страна. Се сам си работам. Ако се молти. Да имам така некој финанси, например, која повеќе би се префрлил на ова, мислам дека многу јак ќе бидам. Ама да не се фалам себе си, други треба да се кажат, ама они го па, ево, кажале мене околу мене. Па тоа сега што сте видели, ми се допадало многу. Да. Е, сега, сте размислували да вметнете ли други ликови со вас заедно да работат? Предходно работевте со познатиот Ранко Рангелов. Значи, за сега... Имавте многу, доста снимен материјал и едно време, мислам, завршите с тоа што... Кажа, престана телевизијата и поради тоа ние престанаме и така, тоа после... Сега, ова го работам, не можам се да стигнам, значи, дури не можам ни да размислувам на ова прашање вие сега што го поставивте, не сум ни размислувал. Значи, си работам спонтано и така, а инаку, дали со други ќе настапувам, дали не, не знам, ама за сега не можам, немам време да одвам, инаку, зашто не е добро. Како се слојате пример... со костимографијата? Сам си ги правам костимите. Сам? Да. Бидејќи тоа, например, да речем, имам на стотина емисии. Ти помисли, треба у сите да бидеш различно облечен. Зашто ја ги гледав некои хумористи во некои познати, еве, да не кажам кој, и тие секоја си се појават во истите, палто, во исто облека, ова. Да, стендап комичар, да. Да. И јас си размислував, викам, па може е убаво да си сменам нешто. И ми текна, викам, па ја ќе си позајмувам алишто. И кај некој таму околу мене луѓе што се, ги праша, викам, дали можеш да ми даеш некоја машна, некоја кошула, нешто она. И се треби која ми викна, ти што бараш ова, она? И кажа ми не. Леле, која почна да вика на мене, и ја викам, добро, добро, ама ја пак си останам на моето. И зашто кој побуди? И некој луѓе ми да, па да ме, да не се правам толку сиромашен, ова, она, па, не е тоа... да параш. Или вие само ќе се послужите со тоа и го враќате, или? Како? Не, тие се обично стари. А вие ги работите потоа. Да, еве идеја ви давам како да си правите. Ама да. Тоа е и сега веќе... на пример ти тоа ќе го фрлиш некаде. Да. Ја обично кога ја искористам, тоа не само во контејнерот за црвен крст и тие си одат пак, да, ја само ќе поминам низ емисијата. И многу еколошки. Да, и не и останува како кос. Да, не гледам тука нешто лошо. Мислам се ја изгојско изгистувам и плюс го давам во црвен крст. Значи хуманитарно пак. Да. Отколку да се изфрли во контејнер. Ама важно, важно не настапувам во исто.
не настапувам исто, ретко кога настапувам нешто во исто, негде ако заборавам нешто видео. Средства би требало да имате за секој ден да настапувате во различно, купено од продавница, мислам. Да. Тоа е небулоз. И апсолутно не е изводливо, па ниту еден филмска звезда, па кој што ги знаеме популярните од Холивуд, тие не поседуваат секоја гардероба која што ја користат за филмови или за снимање. Па не сум дружел со нив, не знам. Не имаше неколку интервјуа, ако имаш врска некоја да видам како е да идам кај нив. Добро би било. Него јас и правам. Ако најдеме, нема проблем. Да, е па добро, е. Договорен. Нема проблем. Јас. Е вака, јас си работам како јас си замислувам. Сите околу мене, многу луѓе ги имам, стално ме критикуваат, па ова вака, па она вака. Интересно, некој едно ќе го каже, па после 5 минути друг ќе го кажува, поинако го кажува, го менува истото. Добро, не е битно, секој си има своја, некој си има. Јас си правам по моје, меѓутоа, многу пати ме исправуваат и ја одам по нив. Значи, кажува. Значи, јас се замислив дека така треба да правам, дека ќе си земам од некој кошула, ќе си земам од некој машна, ова, она, и си поминувам и гледам, поубав сум си на телевизија, нели? Да, да. Во секој случај така е. Да. Важна љубовна приказна. Јас ја знаев неа. Таа ме знаеше мене. Таа живееше преку едно големо езеро. Јас живеев од другата страна на езерото. Езерото не делеше, мислата не спојуваше. Еден ден решив да ја побарам раката. Морав да чекам да дојде зимата, да замрзне езерото. И дојде зимата, замрзна езерото. Едно сабајле, студено, чекор по чекор, тргнав по мразот. Горе небо, доле мраз, а измеѓу јас. Некаде на пола пат, над мене пролета јато диви патки. Погледнав кон небото, направив погрешен чекор и пропадна во водата. Помислив, да настапи пролета, ќе се стопи мразот и ќе испливам. Меѓутоа, само што настапи зимата. Со скокање излегов од водата. Измрзнат, лазејки, стигнав до незината куќа. Тропнав на вратата. Таа ја отвори, ме гледаше, се чудеше. Не ме препозна. Не кажа ништо. Јас само ја гледав во очи. Таа ја отвори ширум вратата, влегов. Не кажав ништо. Само ја гледав во очи. Таа ја намести постелата, легнав. Не кажав ништо. Само ја гледа во очи. Таа ме покри со јамболија. Јас не кажав ништо. Само ја гледа во очи. Таа ме нудеше со чаеви и либон. Јас не кажав ништо. Само ја гледа во очи. Таа очекуваше да ја кажам некој збор, но не го доби. Јас ја чекав пролетта да ме излекува. Додека ја чекав пролетта, таа ја даде раката на друг. Полека настапи пролетта, но мене ме немаше. With the first hello, she gave the meaning to this empty world of mine, that never did another love another time. She came into my life and made a living quite. She fills my heart. She fills
my heart. Tako čustvova moje to srce. Сега, нешто најново што дочекуваме од вас пред самиот крај, што би било тоа? Најново, спремам некои нови работи. Мислам, ја цело време си спремам. Ја не мирувам. Нема застој. Обично преку лето мирувам, малку бидеќе многу топло. До сега, пак повторно, ќе почнам да работам. И сега, моментално, си имам неколку така работи, ќе видиме. Не откривам. Дали е глума, дали е... Но, со нешто долу ќе видиме. Не мора да откривам се, знаете, може да биде изненадување. И уште поинтересно би било, нели? Да. Еве сега јас да ви го подарам и пред самиот крај мојот албум, прв. Нов, релативно, но прв, да. Lights. Мери Тодорова Младеновска. Да. Што ми е многу драго. Епа, благодарам. И дали да гостите, се трудам да сите да ги обезбедам со едно така, еден мој албум. И Македонски империја, книгата за Македонија на Георгија Джордж Атанасовски. Кога што верувам дека ќе уживате во книгата. Ја не сум по историјата, така да. Дека исцрпите некаква инспирација. А тука и ќе напишам некоја историска песна. Да, најчесто инспирацијата се. Ама не пишувам такси, не. Не пишувам веќе, сега може ќе сменувам. Не знам, како ми дојде, така си правам. Така, да. Тоа се само фази во животот, така да. Што па, ќе видиме. Никогаш не сазнаем во која фаза во животот ќе се влезе. Обично си размислувам како лебдам високо, високо, високо. И си викам, бе, да не паднам ја па да се расведам доле. Не. Така поумерено, умерено, најубаво умерено. Не се амбициите, да. Треба да биде треал. На средина, да. Ке секого, колку и да е талентиран. Која спијам. Или ако тоа момент, е убаво, така, мотивира. И ке ти дојде, да, ке ти дојде така, си спиеш, не, и ке ти дојде некоја мисла, па се лебдиш, лебдиш. И после ке се разбудиш. Или макете ке ти рече, сине, стани, ајде на училиште да одеш. Тоа е еден начин да одварање, така. Ке и секој го има. Слапче, јас ви благодарам за учеството во Лици дела. Во наредната прилика, повторно, да се видиме, јас ви очекувам со нови материјали снимени. Вашите дели, вашата глума, скетчевите кои што ги снимат и промовирате, па и кај на своја емисија, мене ми се многу интереси и навистина очекувам со задоволство. И ви посакувам се најдобро во иднина, само успеси и да ви се оствари ова што го сакате. Пријатели, знаете дека најмногу ме слушаат во Грција, во Бугарија и во Виетнам, малку чудно, ама во Виетнам и сега во Австралија. Па дајте тука да ме слушате. Чао! Ме поздравува Славчо со неговото уметничко име, Славчо 24. Моето срце чука 24 за вас. Так, ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и вам што секоја сабота сте со нас, останете со нас, со Лице и дела, во 21 часот, со новите содржини. Ви ветувам се по-квалитетни содржини. Уживајте, секоје добро и довидување до наредната средба.